Вака, ние дојдевме тука за да си го побараме нашето право. Дојдевме на мирен начин. Дојдевме, појдевме кај директорката тројца, разговаравме, та ни вели дека од Скопје не се испратени. Воедно гледам, излагам надвор бунт. Гледам во обезбедувањето амава една жена и таа паѓа. Во друго предание ни се заканува со чотек. Ние му велиме дека не е ова можно вака да биди. И тие ни се заканува, повика полиција. И тие ни се заканува, по скалите како овци и без пастир ни фрлаја. Ние дојдевме тука за да си го бараме нашето право. Дали ова бидува вака? Денеска секој еден си ја слави новата година. А дали имаме ние, моите дечина дома, дали колече има, дали јадење има навечер, да си поминиме како што треба, како луѓе? Нема ништо. Ни социјално пуштено. Зашто? На кој начин ова е? Треба малце да разбере ова држава наша. ВМРО да И зашто? ВМРО! Зашто ова го работа? ВМРО нека гласи. Овдека ние дојдевме социјално. Одеше безумтовањето два пати без да видиме, не ни викнаја. Ама тој високиот и еден како полиција почна не турка и почна да мава без ништо. Ја молам, зошто не маваш, ние ни крадиме, ние онадуваме, ние дојдевме да си го бараме нашето. И тој фате, ме фата од скала, удол ми истурка и жената ја удре долу, ја кутна несвест, ова не е уба работа. Не е уба работа вака што правите. И со нога ја кана. Овдека во социјалното овие што се обезбедувањето свини се. Не тепа. Не тепа, не брка како кучина, а ние не сме кучина, ние сме граѓани во Прилеп. А не сме кучина. Така е, така е. Тоа да си го има на ум. Ете така. Тие на нас онатува физичка сила. Не фаќа, не бувка како кучина на нас. Море ни со тепаја, како не. Ете така, една жена е пратена во болница. Ради тоа со две деца мали. Ја удреа и ја кутнеа. Еве ги овде, полно народ има и сведоци, нека кажат. И препускали ме. Обезбедувањето нека дојде овдека, нека кажи пред нас дека не е така. Снимано е, снимано е на телефон, снимано. Абе, шо е? Дали е ова власт? Овие деца, овие жена, обезбедувањето фактички ги фаќа и жените, и децата ги малтретира, а и нас не малтретира. Не фаќа од скалите удолу не фрла. Ние со добар начин отидеме да си го бараме нашето. А жените ги тепа, фактички наши. Дали сме луѓе или кучина? А дали има за нас, шо има за овие деца? Да. Се зборуваа, секако у главата не малтретира и не фаќа, не турка, не фрла. Со раци маваја, шлаканици, зараци, забишки не фрлаја надвор. Каде со политика не сте тоа? Тие двајца обезбедување шо беа. Не знам од кај, од кај. А од ВМРО се, од кој може да биде? Не може да се. Полицијата праша со кого беше пуштена. Нема да каже полицијата. Нема да го каже. Не лажеа цела недела за парите, че имате пари за празниците. Идемне четири дена на пошта, нема пари. Буџето пари нема. Еве, еве, жена што е удре. Документот обезбедувањето што ме удре, тука ми го изгуби дишенето. Ме овие луѓе, ако не беа ќерка ми, ќе умрем сега, ја тука ќе не беа. А и децата ми беа малтретирани, маваше на децата и на мене маваше. Дека се децата. Ме чутна, овај дете ми ја однесе на болница. Еве го упото, има ми доказ. Камера пене. Шо бев удрена? Сега си идам од болница. Шо е ова отну? Ова не е власт. Ова не е власт. Нема социјално, нема залеп. Од никаде нема.